Здраво, дечки! Денес ќе имаме една поразлична епизода и затоа носам кацига со мене. Бидејќи ќе бидат кажани некои работи кои што до сега не биле представени кај нас, никој не ги кажал јавно, а се случува нешто многу чудно. Всушност се слушаат некои чудни работи. Volkswagen пропаѓа. Зошто затвараат фабрики? Бркаат вработени. Што се случува со нив? Се поставуваат еден тон прашања за ситуацијата на Volkswagen кој во моментов се под сериозен притисок. Или некој го бара спасот на Volkswagen против кинеската инвазија. Не е само Volkswagen тука се сочени многу други брендови, многу други групации, но ајде да започнеме од шефот, па да продолжиме со сите останати. Односно, пред да дојдеме до некој решение за оваа ситуација, треба да се вратиме од почеток. Или како се започна. Volkswagen, синоним на германскиот инженеринг, бренд кој што не е само автомобил, туку дел од историјата, култура и статус. Во 1937 година на барање на нацистичкиот режим Фердинанд Порше го создава народното возило Volkswagen и конкретно Volkswagen Буба. Која била целта за тоа? Секое германско семејство да може да си дозволи ново возило. Нормално и да се најде по некое возило за армијата, кое треба да биде издржливо, лесно да се поправа, но кој го гледал тоа? Кој го гледал тоа? По Втората светска војна Volkswagen станува символ на германското економско чудо. Или ако добро германски ќе кажам, Wirtschaftswunder. Не ми замерувајте на германскиот, апсолутно знам дека ми е лош. Но од Бубата па до Golf, Passat и Audi, групација која шири мрежа низ целиот свет. Иако по сите планови Германија после војната била должна да го уништи Volkswagen. Но Англија тука настапува на сцена и го спречува тој план, го остават Volkswagen да биде првиот економски бум од новата историја на Германија. Замислете што се можело да изгубиме и што се уствари изгубивме. Од Германија Volkswagen се шири низ Европа, Јужна Америка, САД и нормално Кина. Најмногу во Кина, таму долго време беа број 1. Volkswagen не е само автомобилска компанија, таа е символ на германската економска моќ. Над 10% од извозот на Германија денес зависи од автомобилската индустрија. Дури градови како Волсбург буквално постојат и зависат баш од Volkswagen. Или колку Германија е поврзана со овој бренд, може ќе ви стане јасно ако ја погледнеме собственичката структура на Volkswagen, каде што најголем акционер е Porsche SE, представуван од фамилиите Porsche и Piach, а друг најголем акционер во Volkswagen се појавува Долна Саксонија, која има значителен удел. И што ќе значи ако Volkswagen падне? Тоа не е само индустријски пораст, тоа е економски светски шок. Но зошто воопшто се зборува за пропаѓање? Кина, каде Volkswagen доминираше, денес го губи приматот од домашните кинески брендови, како BYD, Geely, NIO, па дури и Xiaomi. Причината е бидејќи кинезите се националисти. Не. Не ги бранам воопшто, ама е многу едноставна работата. Поради технологијата, дечки. Новата генерација на возачи денес сакат телефони на тркала. Сакаат софтвер кој ќе биде едноставен, функционален и кој ќе се апдейтира редовно. Тука Volkswagen потврли. Особено по скандалот со Dieselgate, каде беа фатени како го лажираат системот, и да се разбереме, тука не беа само Volkswagen и многу други групации, но Volkswagen го искрка најдебелиот крај на крајот. Но по Dieselgate Volkswagen требаше да се реформира и понудија стратегија со ID серијата и модели, односно електричниот правец и одговор на Volkswagen. Реално изгледаше како многу добар план, добра стратегија, нов правец, фаќање чекор со времето. Иако им се растори ерата на едни од најиздржливите, најквалитетните мотори, особено зборам за дизел моторите, но тука во оваа нова ера, која кинезите ја прифаќаат, софтверот беше, пак ќе кажам, катастрофа. Се нуде апликации кои што не функционира, команди кои што каснат, инфозабавен систем кој редовно имаше потреба од рестартирање и тоа воопшто не беше забавно. И дополнително на сето тоа се случи COVID, кај до сега имаа кратања поради Dieselgate. Па нов правец, нови трошоци, нови проблеми и на сето тоа доаѓа COVID-от, нема продажба, нови кратања, налет све. Ама тука кинезите изненадија, кога никој не очекуваше и никој не го предвиде тоа. Во време на COVID кинезите инвестираа во батерии,
и тоа масовно во батерии, вештачка интелигенција и автономија. Нивните софтвери пуштаа апдејти преку мобилен телефон. И од најголем купувач, Кина сега станува најголема конкуренција на Volkswagen. Пак да разјаснам, кинезите сакаат иновација и го сакаат Volkswagen, ама во моментов Volkswagen за нив во оваа нова ера е CD плеер, а денес сите сакаме Spotify. А парите знаеме каде се? Во Кина. И сега има ли некаква надеж за Volkswagen? Бараат ли тие некаков спас? Да, апсолутно, Volkswagen не се од вчера. Соочени со губењето на пазарот и реномето, не само во Кина, туку полека и во Европа, Volkswagen почна да бара партнери. Лани во 2024 година го најде американскиот Rivian, многу нова компанија, но многу ветувач, со кого планираат да конструират заеднички платформи за електрични возила и најбитното, нормално, софтвер. Сега останува само да видиме дали Volkswagen ќе направи технолошки бум со Rivian или можеби ќе треба да направат стратешки сојуз со Кина. Дека Volkswagen може да отиде во заборав, искрено, тоа нема да се случи. Ама во моментов не победува најстариот, најискусниот, туку победува најбрзиот. Колку нас и да не ни се допаѓа целиот овој нов правец, сепак ние не сме тие тука кои што го диктираме пазарот. Ова накратко е моменталната состојба на еден од најголемите гиганти и предизвикот со кој што тие се соочени. Затоа, сега направи сабскрип ако не може да сега направено, пиши ми во коментар што мислиш, кој е спасот на Volkswagen од оваа цела нова ера и нов притисок и нови предизвици. И нормално што мислиш дека треба друго вака да разјасниме. Се гледаме со ново видео. Чао!